Во тек е втората работилница со општинските инспектори. Веруваме дека е многу важен карактер, затоа што разговараме со инспекторот за животна средина, знаеме дека климатските промени и тоа како влијаат на квалитетот на живот на граѓаните, тоа е еден и од условите за да можеме да влеземе во Европска Унија и затоа со најголема сериозност постапуваме по ова прашање. Ако земеме во предвид дека Делчево беше поплавено во претходниот период и дека сите ги почувствувавме последиците од климатските промени и од важноста одговорно да се однесуваме кон самата природа, ние како граѓани сме свесни дека мора да добиваме одговори на поднесените барања до самите инспекторати, инспекторатите на време да одговараат и сите заедно како сојузници да придонесеме кон здраво и квалитетно живеење. Во вториот дел од работилница ќе ни се представи Фондот за здравствено осигурување, кои што работат во делот на остварување и на правата на пациенти, промените во делот на здравственото осигурување, начинот на рефундација, начинот на ванско лекување, кои се сите тие услови за да можат граѓаните да ги остварат своите права како пациенти и кога и како ќе можат, посебно затоа што климатските промени, како што рековме, го нарушија начинот на работење на Фондот за здравство во Делчево, каде можат да се обратат, за колку време ќе добијат одговор и кои се всушност нивните права како пациенти.